интерес го свикуваме како револт према изборниот процес комплет. Најпрвин мораме да создадеме огромен револт. Името не ни го запамтија, името не ни го спомна. Цело време Државна изборна комисија не претставува како МОРО. Ние сме МОРО, Работничка партија. После тоа, на медиумите на кои беше платена изборна кампања, Државната изборна комисија ни го узурпираа просторот. Не ни ги дозволија ни тие 30 секунди што ни следуваат според законот. И на крај, изборниот процес се покажа како вистинска фарса. Наши кандидати кои беа, кои гласаа на своето изборно место со нивните фамилии, на крај на тие изборни места немаше ниту еден глас. Како го прават тоа? Зарем до сега сите процеси се фалсификувани? Ние затоа поднесовме приговор на регуларноста на изборите и проверка и вештачење на ливчињата и на пенкалото. Зошто не дозволуваат да гласате со свое пенкало? Најверојатно се работи за паметно ливче. На овој изборен процес и на овие избори СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ имаа по 300.000 гласови. Тоа се гласови кои ги имале во најлошите нивни изданија и се виде дека тие се сега во нивното најлошо издание. Апсурдот на изборниот систем покажа дека со 80.000 гласови Алијансата на Албанците освои 12 пратеника, а Левица со 37.501 глас два пратеника. Сепак им честитаме на Левица што докажа дека некој може да го победи системот, а тоа е сигурно левите прогресивни сили и работниците. Благодарам.